Европските законодавци, следејќи ги заложбите за електрификација, се мобилизираа и донесоа одлука со која до 2025 година во Унијата на секои 60 километри долж главните коридори ќе мора да има полначи од најмалку 150 киловати. Со одлуката се опфатени и новите возила, на кои на секои 60 километри од основата и на секои 100 километри од целокупната трансевропска сообраќајна мрежа мора да им се обезбедат полначи со моќност од 350 киловати. Направен е исчекор за водородните возила, кои ќе добијат станици за полнење на секои 200 километри од основната сообраќајна мрежа, но дури од 2030 година. Исто така се обврзуваат и операторите да им овозможат на возачите едноставно плаќање со кредитни картички без потреба за претплата, како и целосни информации за достапноста, времето на чекање и цените на станиците за полнење.